Во автомобилската индустрија се појавуваат многу контрадикторни работи. Производството е намалено, профитите растат, многу марки се несигурни во иднината, но секојдневно се лансираат нови модели, посебно оние што чинат многу пари. Со таков и го започнуваме денешното издание. Гордон Мари, Т-33, во својата Спайдер верзија ќе чини 1,89 милиони фунти. Оние поскромните и поклониците на електричните возила ке им се допадне кинескиот Хайфи, кој како да е од друга планета, а ке дебитира на престојниот Шангај Мотор Шоу. Донесуваме новости и од Њујорк, каде што току заврши смотрата на автомобили. Добар ден и добро дојдовте на уште едно патување низ автомобилските меридијани. Откако Лани експресно ги распродаде сите 100 примероци од суперавтомобилот Т-33, инженерскиот гуру Гордон Мари ја подготви и неговата отворена верзија. Благодарејќи на каросеријата од карбонски влакна, таа е за само 18 килограми потешка од купето. Крутите плочи од покривот лесно може да се сместат во багажникот, а зад вратите во бочните страници на каросеријата направени се уште два простора за багаж за помали патни торби. Вратите се во облик на крила на пеперутка, а кокпитот е уреден во духот на строг минимализам. Во него нема дури ни мултимедиски систем, наместо кој двајцата патници се охрабруваат да уживаат во ветерот и звукот на Cosworth V12 моторот. За да се слуша подобро, задното стакло е електрично и може да се спушти, а тој, кога ќе се сврти до максималните 11.100 вртежи во минута од своите 3,9 атмосферски литри, ќе испука 609 конски сили, кои ќе ги предаде исклучиво на мануелен менувач. За разлика од купето, автоматската опција е исфрлена. Ослонувањето е тркачко со двојни рамења, но амортизерите се конвенционални, без прилагодување. Тркалата се ултралесни, со пирачките карбон-керамички, а перформансите непознати. Компанијата на Гордон Мари и од овој модел планира да направи 100 примероци, чија испорака ќе започне при крајот на оваа или на почетокот на идната година. Иако цената е поставена на 1,89 милиони фунти, нема сомненија дека и овој автомобилски деликатес бргу ќе се распродаде. Со своите храбри дизајни и перформанси, кинескиот бренд Hi-Fi, кој е во собственост на производителот на автомобили Human Horizons, привлече големо внимание на себе. Футуристички и уникатни, електричните возила се добро етаблирани во матичната земја, но амбициите ги надминуваат границите на Кина. Една од интересните сфери ќе биде Европа, каде на нишан ќе бидат пазари со голема пенетрација на електрични возила како што се Западна Европа или Скандинавија. Планот за годинава е скромен, колку да се направи сондажа на пазарот, а потоа ќе се дефинира стратегијата за понатамошно делување. Кособственикот на компанијата Марк Стентон не открива дали спортско корисното возило X-SUV или седанот Z ќе бидат првите што ќе бидат лансирани во Европа, но рече дека очекува двата модели да ги исполнат највисоките стандарди за безбедност на Euro NCAP. Не се споменуваат ниту цените, но во Кина моделите на Hi-Fi почнуваат од околу 92.000 евра. Ова не се единствените вести од марката. На престојниот Шангај Мотор Шоу ќе биде представен третиот модел на компанијата, електричниот кросовер Ипсилон, кој има малку поконвенционален дизајн. Се представува дека ќе биде поевтин од X и Z, но ќе има голем фокус на луксузот и перформансите. Највпечатливиот актуелен модел на Hi-Fi е седанот Z. Се одликува со огромен пакет батерии од 120 кВт-часови и две изведби, со еден електричен мотор што ги движи задните тркала со 300 конски сили или со два мотори кои испорачуваат 600 коњи.
Њујорк Мотор Шоу беше домакин на премиерата на новиот рафинат на неодамна представениот Subaru Crosstrek наречен Wilderness. Како и самото име што значи, оваа изведба е наменета да ги совлада теренските предизвици. Направени се дополнителни дизајнерски, функционални и технички зафати необходни за намената. Основата останува иста, сочината од 2,5-литрен боксер од 182 конски сили, впарен со линеатроник CVT менувач преку кога се праќа силата на сите тркала. Зголемено е растењето од лото на 236 мм, што е за 15 мм повеќе во однос на Crosstrek. Верзијата Wilderness овозможува поголема проодност на калива површина и на беспатија. Тоа е овозможено со дополнителен алгоритам на работење на менувачот кога е потребно. Забележливи се дополнителни дизајнерски атрибути на каросеријата и во интериерот. Благодарение на пластичните облоги на каросеријата с дивен е впечатокот, што го остава како и додатоците погодни за љубителите на авантурите. Wilderness верзијата има импресивна листа на опременост и чини 31.000 за 6.000 долари повеќе од колку од обичниот Crosstrek. Мислите на ново возило? Одберете возило, Шпаркасе Лизинг купува за вас. Вие бирате година, модел, боја, месечна лизинг рата. Ние реализираме Шпаркасе Лизинг. Шпаркасе Лизинг ги финансира сите видови на патнички возила. Метрополис, број 1 радио мрежа. Tu me fais tourner la tête. Je ferai le tour du monde. Ça ne tournerait pas plus que ça. La terre n'est pas assez ronde. Mon manège à moi. Уживајте во возењето. Новиот Peugeot 308. Уникатни сензации. Дали цените на новите возила ќе се вратат во нормала, односно на ниво пред пандемијата? Секако дека тоа не го посекуваат производителите, но како стојат работите, може би ќе бидат принудени на таков чекор. Не само што нивните профити се астрономски, туку затоа што, како барем укажуваат аналитичарите, можно е да се случи годинава да бидат продадени 5 милиони автомобили помалку поради високите цени. Откако производителите на возила ги одржаа годинешните собранија на акционерите на кои ги представија официјалните податоци за нивното работење лани, сумираните бројки покажуваат рекордни профити. Пандемијата, недостатокот на чипови и други делови и после војната во Украина заради кои производството паѓаше, ги присилија да ги зголемат цените на своите автомобили. Сега некои работи се вратија во нормала, но цените и понатаму растат, а со тоа и заработката. И тоа многу повеќе отколку што се очекуваше.
Според она што го објавија, 15 големи европски автокомпанији лани имаат забележено вкупно 65 милијарди евра добивка. Тоа е за 22% повеќе, иако истовремено го задржаа скоро идентичното ниво на производство. Најуспешни во менаджирањето се покажаа раководителите на BMW, чиј профит со за 5% намалена продукција порасна за половина на 18,6 милијарди евра. Одличен е и Мерцедес со заработените 15 милијарди, што е за 34% повеќе, но тој е и единствен кој има поголемо производство. Меѓу германските производители се наоѓа Volkswagen, кој никако не може да биде задоволен со порастот на профитот за символичните 2,6%. Единствен кој влезе во црвено салдо е Renault, кој прокнижи загуба од 700 милиони евра и опаѓање на производството за 6%. Сумирано, сите европски автогиганти имаат забележено просечно за 22,3% поголем профит, за 15% поголеми приходи и за 2% помало производство. Оттаму сосема е логичен заклучокот дека за одличните финансиски резултати се заслужни исклучиво по високите цени на возилата. Ќе остане ли Германија без автоиндустрија? Пазарот преживува тектонски промени кои не одат во прилог на земјите кои имаат традиционално големо автомобилско производство. Тоа станува јасно и без да се погледнат бројките за реализацијата, но е многу по-алармантно отколку што изгледа. Според интерпретацијата на резултатите на работењето во ланската година, која ја спроведе јапонската аналитичка куќа Marklines, позната по нивното педантно следење, Германија треба да биде загрижена. Ако во 2018 година таму беа произведени 5,1 милиони автомобили, лани нивната бројка спадна на само 3,4 милиони. Истовремено, германските производители ширум светот произведоа повеќе од 10 милиони возила, што им донесе рекордни профити. Трендот на намалување на германското производство не е нов, но се интензивираше овие 5 години. Може затоа да се обвинуваат пандемијата и кризата со снабдување со компоненти, но вистинската причина се цените на енергијата и високите плати и даноци. Ако на ова се додаде и транзицијата кон електричните возила, се добива мрачна слика за иднината на германската автомобилска индустрија. На тоа посочуваат и одлуките Volkswagen по ефтините електрични возила да ги произведува во Шпанија и огромните инвестиции што ги најави Мерцедес во Полска. Ова не е случајно, бидејќи според податоците, бруто цената на еден работен час во автомобилската индустрија со дополнителните трошоци и давачки во Германија изнесува 59 евра, во Шпанија 28, а во Полска и Унгарија само 13 евра. Германската асоциација на автомобилски производители VDA смета дека по пример на Франција и Америка треба итно да се презедат офанзивни чекори за заштита на домашната индустрија. Според нив, посебно болна ќе биде иднината за добавувачите кои немаат можност да ги префрлат своето производство во некои поевтини земји. Тоа заедно со замирањето на пониските класи возила што се очекува, ќе ја доведат Германија во позиција да биде бутик производител само на скапи автомобили. Ке дојде ли до пресврт во ценовната политика на производителите на возила? Под плаштот на последиците на пандемијата, тие последниве неколку години драстично ги поскапеа своите автомобили, дотолку што намалената продажба што ја предизвикаа со тоа сега им се враќа како бумеранг.
Швајцарскиот инвестициски консултант UBS предупредува дека побарувачката е толку ниска што не успева да држи чекор со понудата заради што годинава околу 5 милиони од произведените возила ќе останат непродадени. Од друга страна пак, препълнетите книги со нарачки за некои модели ќе ги натераат производителите побрзо да се ослободат од несаканите залихи. Со тоа големите попусти повторно ќе мора да влезат во игра, посебно ако во предвид се имаат и забавениот економски раст и зголемените трошоци за екзистенција кои ги нагризуваат финансиските можности на купувачите. Сето ова може да доведе до драстични намалувања на цените на автомобилите, дури и на оние кои добро се продаваат. Аналитичарите сепак сметаат дека до тоа нема да дојде преку ноќ, туку ќе мора да поминат неколку квартали, чии резултати од работењето ќе ги вжештат светлата на повисоките катови од управните згради на производителите на возила. Како доказ дека се оди натаму, тие наведуваат лавината од намалувањето на цените на електричните возила што ја предизвика Тесла. Возилата на струја станати се дел од секојдневната понуда на секоја марка. Добро, кај некого повеќе, кај некого помалку. Форд го прикажа електричниот транзит куриер, чија кариера ќе започне дури во втората половина од идната година и ќе се произведува во романската фабрика на Синиот овал во Крајова. Од другата страна на планетата ни доаѓа обновената стратегија на Тојота, која ги ревидира ставовите околу батериските електрични возила, но не остапува од хибридите. Јапонците сакаат нивните приклучни хибриди да станат многу поконкурентни на батериските електрични возила, со што не се откажуваат од моторите со внатрешно согорување. Откако Volkswagen лани пред крајот на годината најави дека до 2033 година во Европа ќе произведува само електрични возила, сите информации беа за нив, а немаше ништо за оние со класичните мотори. Сега во очекување на појавувањето на новиот Passat се дозна дека тој ќе биде еден од последните модели со мотори со внатрешно согорување. Според изјавата на првиот човек на марката Томас Шефер, задолжен за патничката програма, после идната генерација на T-Roc, која се очекува во 2025-та, ќе се представуваат само електрични автомобили. Пред него треба да ги очекуваме уште Тигуан и Туарег и толку. Ниту еден друг модел нема да добие наследник со бензински или дизел мотори. Пресложувањето на асортиманот нема многу да им се допадне на оние кои бараат попристапни возила, бидејќи во него ќе нема место ниту за поло, ниту пак за голф, онаков како што го знаеме. Сегашната генерација на доскорешниот бестселер, која идната година ќе биде освежена да ги задржи класичните погонски групи, но веќе наредната, која се очекува во 2028-та, ќе биде само електрична и тоа поставена на нова платформа. Шефер сепак остави малку под отворена врата, нешто поинаку да се случи, но само ако условите на пазарот и во регулативата драматично се изменат, зашто, како стојат работите, шансите се мали. Тој уште потврди и дека ознаките на моделите кои го градеа успехот на марката, како што се Golf, Tiguan и GTI, ќе бидат пренесени во електричниот свет. После 9 години на пазарот, Форд ја подготви и втората генерација на малото доставно возило Transit Courier, кое согласно електричната определба на компанијата ја покажа најпрво во таквата изведба. Развиена е во собствените оделенија за разлика од поголемиот брат Transit Connect, кој е ребрендирана верзија на Volkswagen Caddy. Ке се произведува во Романија на истата монтажна лента од каде излегува Puma, со што индиректно се најавува и електричната верзија на малиот кросовер.
Дизајнерите малку одстапиле од Фордовата традиционална школа и експериментирале со стилот на марката и светлата. Внатрешноста е потполно нова, а таблата со инструментите групирана заедно со централниот екран, со кои се сместени еден покрај друг. Во споредба со моделот што го наследува е подолг за 18 см и има за 25% поголем товарен простор. Со зафатнина од 2,9 кубни метри тој е предвиден за две палети, а со помош на посебна склоплива преграда ќе биде овозможен превоз на предмети долги до 2,6 метри. За бензинската верзија е наменет еднолитарски мотор со 100, односно 125 конски сили, а за дизел варијантата 1,5 литарски со 100 кони. Најсилниот меѓу нив ќе може да се добие со 7-степен менувач со двојна спојка. Целосните технички податоци за електричниот транзит куриер не се објавени, така што засега е познато само дека ќе има електромотор со моќност од 136 конски сили и можност за возење со една педала со максимална брзина од 145 км на час. Носивоста ќе изнесува 700 килограми, а ќе може да влече приколка до 750 килограми. Се очекува за 10 минути батериите да се наполнат за поминување на 87 километри, што укажува на автономија од околу 435 километри. Испораките на бензинските и дизел верзиите ќе стартуваат пред крајот на годинава, а на електричната во подоцнежните месеци на 2024. Цените ќе бидат познати налето, а дотогаш треба да очекуваме некоја информација и за патничката изведба Турнео Куриер. Практично веднаш откако стапи на својата функција, новото раководство на Тојота ја објави дополнителната стратегија за електрификација. Според неа, до 2026 година треба да се појават 10 електрични модели, после кои ќе дебитира новото семејство возила за движување на струја. Плановите уште предвидуваат дека до тогаш компанијата треба да произведува по 1,5 милиони возила без емисии. Но она што во моментот може би е најзначајно е дека целосно ќе се промени пристапот на јапонскиот производител кон плагин хибридите, кои сега практично ги нема во гамата. Новопоставената цел е да се развија технологии со кои ќе се овозможи електрична автономија од повеќе од 200 км, со што тие значително ќе се доближат до целосно електричните возила. Никакви детали не се кажа, но паралелно се спомена дека се формира нов тим експерти кој ќе биде задолжен за сите аспекти од развојот, преку производството до продажбата. За Европа е значајно и тоа што фабриката во Турција ќе стане центар за производството на плагин возилата и батериите. За сега е потврдено дека оттаму ќе доаѓа втората генерација на CHR, а што друго ќе му се придружи не е познато. За ова ќе бидат инвестирани нешто повеќе од 300 милиони евра. Во позадината на сите овие планови се постави прашањето што ќе биде со водородните технологии, на кои во моментов иднината не им е известна од премногу причини. Неодамна заврши њујоршкиот мотор шоу. На него немаше големи премиери, но домакините го искористија собствениот терен да го обноват својот завет на теренците и пикапите. Иконата Jeep Wrangler е освежена, додека потполно електрична верзија на пикап представи тамошниот специјалист Ram. Интересно е да се спомене дека ниту во силата, ниту во носивоста, ниту во било која перформанса не одстапува од своите браќа со колосални бензински и дизел мотори. Откако дозволи сите други да го престигнат, конечно и Chrysler преку својата филијала Ram, задолжена за комерцијалните возила, се вклучува во електричната пикап трка.
Концептот со драматичен изглед беше покажан на почетокот на годината во Лас Вегас, а сега на салонот на автомобилите во Њујорк и неговата финална изведба со смирен визуелен настап и скратена ознака 1500 рев. Поставен е на наменска платформа со шасија која Stellantis ја разби за користење кај големите електрични возила. За погон се предвидени два електромотора, секој со по 335 конски сили, кои ќе го забрзаат до 60 милји на час за 4,4 секунди. Оние кои ќе сакаат да работат со овој пикап ќе ги изненадува отворениот простор за товар со носивост од 1225 килограми и способноста да влече приколка со вкупна тежина од дури 6350 килограми. Напред има багажник од 424 литра, може да совлада вода длабока до 61 сантиметар. Носите ке ги израдува раскошниот капацитет на батериите, стандардната од 168 и опционалната од цели 229 кВч, кои обезбедуваат автономија од 563, односно 805 км. Нивната 800-волтна архитектура им дозволува полнење со струја од 350 кВ, така што овој пикап за 10 минути ќе се дополни за поминување 177 км. Ослонувањето може да се подеси во 5 нивоа. Задната оска е управлива, а теренските можности ги заокружуваат тркалата од 22 инчи. Внатрешноста за 5 патници е доста пространа и модерна, дури може да се каже и луксузна. Пред возачот е дигитална табла на средината дисплеј од 14,5 инчи, а и со возачот си има свој екран. На располагање е и дигитален ретровизор со камера за возење наназад, а меѓу врвните опции е аудио системнот Клипш со 23 звучници. Нарачки веќе се примаат, а првите испораки се предвидени за крајот на идната 2024 година. Цените не се познати, исто како и тоа, дали евентуално RAM 1500 REV ќе биде понуден некаде надвор од Северна Америка. За да го задржи својот статус, Jeep ја обнови сегашната генерација на Wrangler, која е на пазарот од 2017 година. Пред два месеци, редизајнот беше суптилно најавен со специјалната серија на Rubicon, која со својата забележливо помала маска предизвика раскол меѓу поклонниците на легендата. За некои таа беше вовед во новото современо доба, а за други пак премногу мека за да се најде на еден ваков модел кој има задача љубоморно да ја одржува традицијата. Сега пак, кога сите осамнаа со таква маска, се чини дека раководството на Stellantis токму тоа сакаше да го предизвика за да го сврти малку пазарното внимание од ривалскиот Ford Bronco, кој се продава одлично. И тоа без дизел мотори, заради што и обновениот Wrangler ќе ги има. Динамиката во возењето сега ќе обезбедуваат познатите бензинци со 4, 6 и 8 цилиндри со максимални меѓу 270 и 470 коњи, а за авангардните во сваќањата ќе биде наменет плагин хибридниот 4XE модел со неговите 380 конски сили. Рачната трансмисија е достапна само кај V6 моделот, а погонот на сите тркала кај сите верзии, иако во 4 технички различни изведби. Новост кај хибридот е што сега има 4 приклучоци за струја од 120 волти за напојување на надворешните уреди, а ако при тоа батериите се испрзнат, ќе се вклучи бензинскиот мотор кој ќе работи како генератор. Измените во кабината се малку подлабоки, бидејќи за вградувањето на новиот мултимедијален систем, предната плоча мораше да биде целосно редизајнирана. Инструмент таблата остана иста, но во нова пластична рамка, а отворите за воздух се 4 аголни место тркалезни, така што елеганцијата мораше да отстапи пред модерната електроника.
За возврат, системот за навигација нуди повеќе од 3000 интересни рути за офроуд возење, но само со предплата. Од останатите унапредувања вреди да се споменат страничните воздушни завеси за првиот и вториот ред седишта кои Wrangler досега ги немаше и новата теренска задна оска за ултимативната Rubicon изведба. Таа опционално може да се опреми и со предно битло способно да повлече 3,6 тони. Некои ќе забележат уште и дека архаичната антена веќе ја нема на од десната страна покрај вратата, туку сега е вградена во рамката на ветробранското стакло. Цените на ажурираниот Wrangler за сега не се објавени, а паралелно со него уште некое време во продажба ќе останат и сегашните верзии. Мерцедес продолжи со обновувањето на кросоверската гама и сега на ред стигна најпрестижниот GLS. Редизајнираните модели не се наметнуваат со некои револуционерни зафати кои се изведени во суптилна мерка. Најзабележително е заоблувањето на предниот дел истакнато со новата маска, која е различна кај AMG и Maybach изведбите. Назад корекции може да се забележат само кај светлата, а списокот визуелни измени завршуваат со новиот дизајн на 20-инчните тркала. Погонската понуда вклучува по два бензински и дизел мотори со распон на моќноста од 269 до 580 конски сили, а сите со блага 48-волтна хибридна технологија. AMG изведбата, која се дистанцира со своите 612 коњи до 100 км на час, ќе забрза за 4,2 секунди и ќе стигне до лимитираните 280 км на час. Друга крајност е ексклузивното Maybach издание, во кое GLS има двобоен екстериер и мноштво хром. Неговите 565 конски сили се предодредени на сиот луксус кој може да се замисли, вклучувајќи и 23-инчни тркала. Продажбата ќе стартува некаде од октомври, а за цените подобро не прашувајте. Со американските икони го завршуваме денешното издание на Автомагазин. Ви посакувам убава атмосфера, каде и да сте, а следната средба е идната сабота. До гледање!